да, може да се наплати долг од трговско друштво кое што има седиште надвор од територијата на Република Македонија. Меѓутоа, дали и како ќе се спроведе оваа наплата, зависи од неколку фактори. Најпрвин, важно е дали постои писмен договор меѓу должникот и доверителот, односно, претпоставувам, трговското друштво од Македонија или лицето од Македонија и трговското друштво од Бугарија. Понатаму, многу е битно дали во тој договор постои одредба која што се однесува на, прво, кое право ќе биде надлежно во случај на спор кој што произлегува од овој договор и кој суд ќе биде надлежен во однос на тоа. Доколку таква одредба нема, во таа ситуација надлежно ќе биде правото кое што на лицето, односно на трговското друштво, каде што се наоѓа седиштето на странката која е обврзана да исполни обврската од тој договор. Така да, многу е битно да се утврди од што се состои долгот, дали се состои од купопродажба, дали е договор за купопродажба, дали е договор за некој друг договор за деловна техничка соработка. Понатаму, во однос на институцијата, доколку долгот не е утврден, мора да има судска постапка за утврдување. И повторно се враќаме на оној договор кој што претпоставуваме или не знаеме дали го има. Доколку не е определен надлежен суд, тогаш важи клаузулата за општа местна надлежност, односно судот на местото каде што е лицето тужено, во случајот доколку фирмата се наоѓа од Бугарија, тогаш цела постапка ќе треба да се спроведе таму, согласно со правото на државата, односно Република Бугарија. Во овој случај многу е важно да се користи, да се ангажира адвокат, како во Република Македонија, така и во Република Бугарија, и преку адвокат да се изведе целата постапка за наплата на долгот.